Околу 70 проценти од граѓаните и фирмите од Кичево, заклучно со декември 2016 година, ја подмириле законската обврска за плаќање данок на имот, соопштија од кабинетот на градоначалникот на општина Кичево. Во текот на минатата година вкупно биле доставени 16.664 решенија за данок на имот до физички и правни лица. Во буџетот на општината, само од овој данок треба да се инкасираат 23.219.000 902 денари, а до сега буџетската каса е збогатена со 16.380.825 денари, што е некаде околу 70,5 проценти од вкупната сума. Помал е процентот на наплатеност кој се однесува за давачката за фирмарина. Имено, според информацијата од Бурим Кадриу од кабинетот на градоначалникот, доставени се вкупно 2589 решенија за фирмарина. До сега, по овој основ, наплатени се 5.477.341 денар, а вкупната сума од овој вид решенија изнесува 14.527.900 денари. Поради малиот процент на наплатеност на фирмарина за 2016 година, од кабинетот на градоначалникот на општина Кичево за телевизија Мега истакнаа дека во тек се и постапки за присилна наплата за оние фирми кои што тоа на време не го направиле. Затоа се очекува во наредниот период овој процент драстично да се зголеми.